Добро вечер. На 27 април започнува централното издание Вести на ТВ-21. Јас сум Јовица Пауновски. На 63-тиот ден од војната во Украина, председателот на Собранието Талат Џафери е во главниот град Киев. На покана на својот хомолог, тој со воз преку Полска ги посети градовите Ирпин и пистата Хостмел, кои се разурнати од војните действија. Во Украина е и специјална екипа на телевизија 21, единствена од Македонија која покрива посетата на претседателот Талат Џафери. Од Киев известуваат колегите Фатмир Алиу и Фидан Байрами. Добар ден на сите, драг пријател Руслан, почитувани колеги. Секако особено ми е задоволство и со задоволство прифатив поканата лично да посетам Буча, Киев, Ирпин, за лично да се согледаме последиците од оно што е инвазија на Руската Федерација кон Украина. Секако моето присуство е символ на лична, на институционална и поддршка на граѓаните на Република Северна Македонија кон народ на Украина и кон институциите на Украина. Намот Западен Балкан свежени се сеќавањата од вакви слики кои што ги гледавме не подолго од две децении претходно. Свежни е Речак во Косово, свежан е Сребреница во Босна и Херцеговина и секако мислам дека најдобро ми е да разбираме и знаеме што значат овие слики што ги гледаме овде. Јас со тука можам да порачам дека лично ќе се залагам институциите и граѓаните на Република Северна Македонија да ја пружат сета можна поддршка која што ќе стои на располагање заедно со нашите партнери од Европска Унија и меѓународните заедници. Секако лично ќе се залагам овие слики да добиваат право име кое што следи, а тоа е геноцид и ништо друго. Благодарам на можноста. Дякую. Comment vous décrivez ce que vous voyez ici? C'est quoi? C'est des crimes de quoi? C'est des crimes de guerre, c'est pas des crimes de guerre. C'est du génocide, c'est pas du génocide. On n'a pas l'opportunité à vous voir. It's rather clear that we fear that what happened here were targeted war crimes. Of course, that needs investigation, but it looks like. And I think it's our responsibility of those who stand behind humanitarian law that we do all our best, that those who commanded this and those who executed these crimes are brought to justice. Целосно ексклузивно интервју со председателот на Собранието Талат Џафери е достапно и на нашиот сайт tv21.mk.